Денеска пропадна и вториот обид за надзорна расправа за трагедијата во Кочани. Имено председателот на комисијата на постојаната анкетна комисија за слободи и права на граѓанинот Димитар Апасиев се обиде да го дополни дневниот ред со негова иницијатива за надзорна расправа за Кочани и за жал од владеачкото мнозинство од ВМРО ДПМНЕ Знам и Вреди беше одбиен. Ја подсетуваме јавноста дека на 3 април јас како прво потпишан заедно со останатите 5 пратеници од Левица поднесовме барање иницијатива за надзорна расправа, која што до ден денес не е активирано, затоа што ние со 6 пратеника не можеме да поднесеме, потребни се уште 9. Ни една друга пратеничка група од Собранието не се одважи да го потпише. И сега процесот, барањето за надзорна расправа во постојаната анкетна, процесот не е прекинат. Тоа значи дека на следна седница, специјална седница, мислам дека председателот Апасиев повторно ќе се обиде да ја стави таа точка на дневен ред и да ја свика, па ќе видиме како ќе реагира владеачкото мнозинство.